Планинарски марш во чест на одбележувањето на 137 годишнината од Разловечкото востание се спроведе вчера од селот Работивиште до спомендомот во село Разловци. На овој планинарски марш покрај организаторите спортско-рекреативниот клуб ПОП учество ЗДО и планинари од планинарското друштво Голачка Срна и други планинарски друштва од соседните општини, како и резервни официри од неколку општински организации. Во текот на целата маршрута на копје се носеше знамето на Разловечкото востание, кое потоа беше предадено на градоначалникот Шехтански и поставено на посебно место, кое од сега па натаму ќе го краси спомендомот во село Разловци. Спортско-рекреативниот клуб учествуваше на 137 годишнината од Разловечкото востание и бевме организатори на маршрут заедно со планинари од други планинарски друштва од Македонија. Маршрут го спроведовме од селото Работивиште преку Партизански мост, село Разловца, а исто така и воедно го носевме знамето на Разловечкото востание, кој на свечен начин му го предадовме на градоначалникот во спомен домот Разловечко востание. Маршрут помина во најдобро време, временските услови беа добри, маршрутата совладана, без повреди, сите среќни и здрави стигнавме во село Разловци, црква Цар Константини Царица Елена. На крајот од прославата за Разловечкото востание, сите планинари, офицери и други гости беа почестени со ручек во дворот на селската црква Свети Цар Костадин и Царица Елена.